пионерски, да видиме како ќе изгледа. Ги ставивме 12-те книги кои што први ги дигитализиравме, кои што се од 45-та до 50-та година во принцип и немаме проблем со авторски права. Книги кои што се од интерес целокупен културен на нашата држава и истите книги ги ставивме на нашиот вебсајт. Нашиот вебсајт на библиотеката е www.gbiblsk, значи Градска библиотека Скопје, скратено gbiblsk.edu.mk. Повторувам уште еднаш, www.gbiblsk.edu.mk. Ве поканувам сите што се заинтересирани да го посетите овој сајт и да си ги подигнете во PDF формат овие 12 книги бесплатно. Меѓу другото, можете да подигнете песни од Коста Рацин, песни од Блаже Коневски, Бегалци од Јован Бошковски, Мое село Ванчо Николевски, Огинот Венко Марковски, Слеј се со тишината Ацо Шопов, За новата пролет Гого Ивановски, Виорно знаме Воче Научевски, Тиквешка легенда Лазо Каровски, Од борбата народни песни, Гладна кокошка просо сонуе од Блаже Коневски и Македонски правопис. Ве уверувам дека нема да погрешите ако ги симнете, затоа што станува збор за раритетни изданија и дури и најголемите библиофили со најголеми приватни библиотеки се сомневам дека ги поседуваат овие наслови дома. Она што ние го направивме, ги скениравме во оригинал. Значи, вашите копии ќе содржат оригинал, ќе ги видите сите печати, која година се издадени и понатака PDF форматот, текстот е разработен, односно е живеан со OCR и текстот можете да го претражувате. Значи, секој текст е searchable, претражлив и може да ви користи. Нема да го добиете во форма на слика. Тоа секако на мојот тим му одзема дополнително многу време. Прво требаше нормално да се образуваат како да се користат овие програми, но ние ги завршивме и сите тие фази надминавме и на вас ви нудиме готов продукт. Се надевам дека оваа видео колумна ќе ви донесе многу радост, затоа што ви носи информација за книги кои што можете да си ги даунлодирате, односно си ги преземете во вашите компјутери бесплатно, а исто така се надевам дека ќе направите се за оваа вест да ја проширите на секој што е љубител на книга, на секој македонец надвор од Македонија, на сите добронамерни луѓе им направивме 12 книги подостапни. Со ова ќе ја завршам оваа видео колумна, не сакам да бидам многу долг, да не ви трошам многу бендвит, бидејќи знаеме какви се цените на интернет услугите во оваа држава. Ќе направам и за тоа една видео колумна во блиска иднина. Ги представив овие 12 книги, ова прво DVD, што не значи дека е само едно. До сега имаме девет DVD-ја, но за нив и за нивната содржина и начинот на кој што можете да дојдете до нив во некоја наредна прилика.